денес во среда, во на 9.12 од 17 часот, ќе имаме промоција на книга и тоа на председателката на литературниот клуб Искра. Таа е единствениот автор на локално ниво која што пишува поезија исклучително наменета за деца. Во сабота на 12.12.2015 година со почеток во 19 часот, сите љубители на театарската уметност ќе имаат можност да ја проследат театарската представа Глувци и мачки на опачки. Ова е театарска представа која е изготвена од страна на драмското студио при Домот на младите. Во понеделник пак на 14.12 со почеток во 22 часот на сцената во Домот на младите ќе имаме можност да слушнеме едни од најпознатите имиња на македонската джез сцена. Станува збор за Васил Хаджиманов, Емин Джиан и Александар Петров.